Куманово викендов одбележа 79 години од ослободувањето на градот и 504 години од своето постоење. Во чист на 11. ноември, празникот на градот, во саботата беше одржана свечена академија во Националната установа Центар за култура Трајко Прокупиев. На свечената седница пред повеќето делегации од странство, представници на државни институции, општински установи, бизнис заедницата, граѓански здруженија, се обратија градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски, председателката на Советот на општината Ивана Ѓоргиевска и членови на Советот како представници на етничките заедници кои што живеат во градот. Со должна почит и признание на народните борци кои извојуваа животната борба за слобода на нашата држава, продолжуваме да ги штитиме вредностите на нашиот град Првоборец, градот на храбрите револуционери, во духот на единство, заедништво, сплотеност, исполнувајќи го вековниот аманет на нашите предци. Како градоначалник на општина Кумано, сакам да потенцирам дека една успешна локална заедница ја сочинуваат лојални граѓани, чиј што сервис е општината, луѓе кои поседуваат умешност за комуникација, креативни идеи, вештини и доволно познавање во својата професија. Општинските надлежности успешно ги исполнуваме преку сериозни програми за работа, создадени согласно потребите на нашите граѓани. Со таква одговорност и одговорен однос го развиваме нашиот град, ги унапредуваме животните услови секојдневно. Тоа е нашата обврска кон сите кумановчани. Заложбата сите да учествуваат во функционирањето и средувањето на градот е длабоко всадена во мене. Тимска игра е заложба за Европско Куманово. Не на политичари, не на институции, ниту поединци, туку на сите кумановци. Треба финанси секако. Тие дават слободата на делувањето и благодарејќи на доброто работење на градоначалникот и тимот околу него, Куманово е финансиски стабилно. Се реализират ветени проекти, се реализират и неветени проекти, кои преизлегува од наметнатите одлуки на државно ниво. Се радувам на секој реализиран настан, на секоја реконструкција, на донесени одлуки кои се во интерес на сите кумановци, водејќи особено грижа за наливите категории. Ови храбри луѓе кои су донели дуго очекивану слободу и за себе су оставили аманет генерацијама која долазе, да услози и единство чувају и бране крваво стечену слободу за све граѓане без разлике на нивната верску, етничку и политичку припадност. Због свог изузетно доброг географског положаја, деценије кои су дошле након ослободење, донеле су Куманову и околини сеобухватни друштвено-економски развој. Данас е у Куманову задоволство живети, стварати и радати. Град у коме сложно живе македонци, албанци, срби, роми, турци и остали. Куманово е едноставно речено Македонија у малом. Традиционално преку видео презентација присутните имаа можност да ги проследат резултатите на општина Куманово постигнати во изминатиот едногодишен период. Градоначалникот Димитриевски заедно со представничката на комисијата за одбележување на празници и манифестации Мирјана Прокиќ Младеновиќ доделија ноемвриска награда на истакнати поединци и правни лица кои што дале свој придонес во развојот и прогресот на градот во повеќе општествени сфери. Ноемвриска награда на Општина Куманово за 2023 година во вид на диплома и паричен износ им се доделува на следниве поединци. Стефан Трајановски, лекар, специјалист по ортопедска хирургија, воделот за ортопедија при јавната здравствена установа Обшта болница Куманово, професор доктор Халим Хида, просветен работник и дипломат во пензија, Драган Колебен, ликовен уметник, организатор и учесник на многобројни ликовни изложби во државата и во странство, Драган Петрович, фудбалер и капитен на фуцал репрезентацијата на Македонија, индустрија за месни производи Гроздановски Доел Куманово за 20 годишното успешно работење во областа на месната индустрија, културно-уметничко друштво Српски вез Куманово за 10 годишното постоење и збогатување на културниот и забавниот живот во градот, негувањето, афирмацијата и презентацијата на српскиот фолклор и културните традиции од нашиот град. Оваа награда представува препознавање на достигнувањата на секој од нас во областите во кои што делуваме, здравство, образование,
култура, индустрија, уметност. Но воедно е и подстрек на сите граѓани во градот да допринесуваме во изградба на подобар град, подобро место за живење, попросперитетно и побогато, бидејќи градот Куманово представува наш дом и друг немаме. Највише признание Општина Куманово само по себе има тежину, има смисла и ми сме и овако сме и задоволни, одушевлени и захвални и Савету Општина Куманово, сим саветницима, градоначалнику и свима у граду Куманово. Како кажу, заслужили смо то за 10 година нашег рада успешног. Ово е едно, како кажемо, признање да на шлагу Јагодица добили смо доста награда задњих година, задњих две година. Све то плод он напорног рада, верувања, пуно уложене енергије, љубави, ви се стално на нашим просторима, на нашим концертима, на нашим путувањима, тој знаат и знам кумановска јавност. Ова признание ми е многу важно затоа што во градот Куманово повеќе сум делувал, работел и доаѓа од моите граѓани кои најмногу ме знаат и ме почитуваат. Предходно на спомен костурница во чест на 79 години Слободно Куманово беше положено свежо цвеќе од голем број делегации од Сојузот на борците, Армијата на Македонија, МВР, Собранието, Амбасади, Секторот за внатрешни работи Куманово, Обштината и Советот на Обштина Куманово, Училишта, невладини здруженија, граѓани на Куманово. На 11. ноември 1944 година во сабота навечер, по долга и крвава борба со балистичките и четничките формации, Куманово го доживува својот прв ден на слободата. Ден за кој мечтаеле неговите најдобри синови и керки, кои за слободата, за својот град и Македонија ги положија своите животи. На спомен костурницата се погребани околу 500 борци и 8 народни херои од народно-ослободителната борба.